Горест, што ти беше најубаво во овие два дена? Па во овие два дена најубаво беше прошетката. Одавме низ природа, видовме прекрасни гледки. Исто така имаше неколку смешни случаи, како на пример едно дете си го загуби телефонот, потоа вриштеше, ги разбуди сите. И како го најдовте? Со алармот, зазвони алармот во 7 сат кога требаше сите да се разбудат. Го најшло во ранец мобил. Добро. Тешко ли е станувањето наутро во природа? Па не, во природа е едноставно убаво. Те чека нов ден, возбуден си, сакаш нешто да шеташ, сакаш да се надишеш убаво воздух за разлика од градот, каде што е прилично загаден. Кога дишаш во град, што ти се случува? Па може да те заболат белите дрвови. Тешко е, едноставно не е пријатно, не е убав воздухот чист. И колку често одиш на планина? Па искрено не одам много често, но кога идам, некогаш си се кавам што не одам много често. Убаво. Што за тебе значи водата? Водата за мене значи живот. За се е потребна водата. За пиење, за лична хигиена, за растење, растенија, за се. Што би им поречал на оние кои што за профит, за пари ја загадуваат водата? Реките, езерата? Едноставно си прават лошо на себе. Нема после за пиење, нема за хигиена. Како би сакале тоа да им се случи на нивните деца?